Во една колиба за време на февруарскиот поход, еден представник на англиската мисија ве запрашал каде и во која воена стратегија е запишано вашето партизанско војување. Кој беше вашиот одговор? Тоа беше прашање кој го постави Джордж Квайн, еден штабен мајор од британската армија. Тој беше едновремено и првиот шеф на првата воена мисија која дојде, која за нас имаше и посебно значење, дека веќе Македонија е со тоа де факто признаена и на меѓународен план. Во колибите, горе на Кожух планина, после долги борби, а пред тоа долги борби во Западна Македонија, тој рече во англиската ратна служба за герилско војување има само две страници. Јас се насмејах, реков, југословенските има три страници. И тој продолжи: кажете ми каде научите овакво војување? Јас тогаш застанах малку и му рекох, кога би вие биле на моето место, кога би ви одговарале за судбината на вашиот народ, и вие би исто така дошле до истите стратегиски концепции или тактички концепции до кои сме ние дошле. И му кажа дека мене, ако ме праша, тоа е едно. Ние сме колеги, рекох, и 20-те генерштабни мајори, но реко, што не ги прашате овие младите луѓе? И му посочих на даме на Чеде Филиповски. Реко, тој е работник, зидарски работник, а како одлично командува. Тој го не го познаваше. Реко, и другите команданти. И тој тогаш застана, рече, имате право. Првата офанзива е резултат на снажните борби кои се извршија после февруарскиот поход. Окупаторот, кога согледа каква загрозеност му прети од тука, од тај простор, Црна трава, Козјак, при тоа тој согледа дека се обединија, дека под главниот штаб дојдоа и бугарските единици, се формира првата Софиска бригада, па и главниот штаб на Бугарија дојде на тој простор. Тој презеде неколку акции за да го разбие, и тоа не му успева, и тој отпочна во пролета да се готви за една офанзива на тој терен. Меѓутоа, едновремено, Централниот комитет на КП Македонија и главниот штаб планират една друга офанзива со која ќе опфатат целата територија на Македонија. Извршувањето и во пролетната офанзива, но задачите што ги добија единиците, беше извонредно совесно на еден висок степен во кој што единиците покажа една висока тактичка способност да се борат со и германските, и бугарските единици во секакви услови и да ги извршат своите задачи во Трагост. Целата офанзива, пролетна офанзива, трајат 56 дена. Траат толку борбите. Тоа се изнаредно тешки борби. Редко кој ден да немаше борба, но, што е карактеристично, единици успеват да ги изврши своите задачи. И најзначајно е, поред загубите што ги нанесува на бугарските окупатори во материјал и во лудство, огромен бројот на пленетите бугарски војници, основно е
што со дејствата во пролетната офанзива практично Македонија беше ослободена, освен големите градови. Со генералом Апостолским сам се срео врло кратак, на сусрет у Скопљу при пролазу, кад сам полазио за Тетово и одате за Албанију и Косово и Метохију. Али главни сусрет био је кад се се врати из Грчке, већ је било ослобођено Кичево, и његову војничку способност од тада пратим. Могао сам да пратим, па скроз до кад је била ослобођена Македонија. Главном, испред ослобођења Скопље, ја сам напустио Македонију. Ја о њему као команданту имам изваредно мишљење. Ја ценим, команданта ценим не само по томе да ли он има успеха у командовању, да ли обезбедио да победе у битци која предстоји, да ли организао добро своје војнике, организао напад, него још више и по томе какво је губитки имао. Јер лако је бити командант кад су храбри команданти нижи и кад су храбри војници. Onda svaki napad može da ti uspije. Ali da je pretrpiš gubitke. A veština je komandovanja upravo u tome da ti uspiješ da i od slabih vojnika, neobučenih vojnika, da stvoriš dobre vojnike, da od neobučenih komandanata stvoriš dobre komandante i da organizuješ napad tako da mogu da dobiješ bitku, da možeš da dobiješ bitku, a da ne pretrpiš teške gubitke. Sem, naravno, nužnih gubitaka koju svaka bitka mora da ima. E to je, mislim, u tom pogledu možete govoriti u Apostolskom kao dobrom vojskovođi, dobrom komandantu. Ja sam ga gledao na Bregalnici, u čuvenom februarskom pohodu, kad smo mi sa svega dva bataljona krenuli sa Kožuha, pa dolinom Vardara s desne strane, do ispred Soluna, pa smo prešli Vardar sa nekim skelama, pa smo onda sa levom stranom Vardara uz Vardar krenuli, došli na Bilasicu i uspeli u jednom, kad smo došli do vrha Bilasice, to je bilo, sneg smo, zapali smo sneg do skoro 2 metra. Tako da, recimo, na Osogovo, kad smo stigli, morao se svaki desetak minuta da se menja desetina koja naprijed ide, da prti sneg. Mi smo iznenađenja, to je veština, u stvari, napravili takvo iznenađenje Bugarima, da smo prošli bez borbe Strumicu. Znači, ostali smo sakriveni gore u vrhu Bjelasice, na tromeđi Albanija, Grčka, Bugarska i Jugoslavija. Tu smo preko celog dana na snijegu ostali, pa smo se spustili uveče u toku mraka, u toku noći. Spustili se, prešli Strumicu, potpuno iznenadili Bugare. Uhvatili se Ogrždena, ali nismo, to je opet veština komandanta, treba mu odmorna vojska. Mi ceo dan smo proveli na snegu, celu noć putovali uz Bjelasicu, one iz Grčke, prešli Bjelasicu i tu ceo dan ostali, neispavani, celu noć prošli kroz Strumicu, preko Strumice, treba mu odmor, vojska treba odmor. Ja se prisjećam slično Suoborske bitke u Prvom svjetskom ratu, kada cijela kupna srpska komanda
traži da se daje, da se ne dopusti da Suvobor zauzmu Austrijanci, a Vojvoda Mišić povlači se sa Suvobora. Odmara vojsku i onda sa odmornom vojskom krene naprijed. To je veština komandovanja koja ga stavlja u red veliki vojskovođa. Vidim, gledam sada iz ove perspektive kako je Apostolski odmorio tu. Iako je bila opasnost velika da će nas Bugari opkoliti u to selo. Jer mi smo stigli ujutro. Preko cijele noći smo putovali, ujutro smo stigli, ostali smo u tom selu. I ostali i cijelu noć. Odmorili se i onda pošli preko Pljačkavice. Pljačkavica već jeste. Ograđena na Pljačkavicu, tu su već prvi put Bugari su nas osjetili, ali male su snage izvidjačke bile, tu je brzo razbijeno, nismo imali nikakve gubitke. I onda se spustili smo se u doljini Bregalnice. E tu je meni izgledala bezizlazna situacija, a Apostolski je našao izlaz. Naime, Bugari su već osjetili, već znaju i ono što je prirodno bilo očekivati, oni su blokirali Bregalnicu. A Bregalnica neprohodna. Ima samo jedan most na Istibanj. I sada je pitanje, ako izvedu tenkove, a mi dok dođemo, treba nam 3-4 sata pešice, ravnica, u toku te noći, ako ne uspijemo da pređemo most, mi smo gotovi. Jer u ravnici ne možeš da se braniš, oni imaju jače snage, jače naoružanje i tako dalje. Nemaš manevarskog prostora, a Bugari su nas otkrili. Brzo su izmijenili mjesto, u drugo selo otišli, u toku noći, ali i tamo su nas otkrili. Počela je borba u toku cijelog dana. On je primio borbu. I tu nam je lako borba, to je lako bila borba. Imaš pozadinu planine, ali onda je napravio smeo plan. Plan mu je takav bio da pred noć, prije nego što padne mrak, da mi se odvojimo i da počnemo povlačenje. I da se odvojimo pravcem prema gornjem toku Bregalnice. Da bismo tamo, da bismo zavarali Bugare, da ćemo tamo preći. Pa preko bugarske teritorije da ćemo doći ovamo na kumanovski teren gdje treba da izađemo. I čim padne mrak, on je napravio preokret, zaokret, natrag, pravo na most. I uspjela mu je varka, potpuno uspjela. Bugari su bili, imali smo obavještenja sutradan, da su bili sa tenkovima na most i čekali da nas unište. Međutim, oni su shvatili da ćemo mi ići na izvorišta Bregalnice i da ćemo tamo da pređemo Bregalnicu i tamo su pošli svi. Na most je bilo samo na straža. Straža seoska. Tako da smo mi sasvim u samu zoru prešli most i uhvatili se Osogova i već je bilo onda kasno za Bugare. Oni su za nama počeli ofanzivom, ali mi smo već uspjeli, dohvatili se Osogova, prešli Osogovo i već ova kriva rijeka je već bila lako pregazna, mi smo nju brzo pregazili i uhvatili se Kozjaka i spojili se sa srpskim, kosovskim i makedonskim partizanima u reonu Kumanovsko, Kozjak, Vranje, Skopska, Crna Gora. Tu smo razbili četnike i odlučujuće uticali na dalji razmah borbe na Kumanovskom i na Kosovskom području i na Srpskom području. Tu vidim jednu izvanrednu sposobnost komandanta koji je mogao da organizuje takav pokret da mi u cijelom pokretu skoro nemamo gubitaka. Razumeš? A da izvršimo zadatak. Potpuno izvrši zadatak. I to u vrijeme kada sve ostale naše jedinice makedonske nisu te postavljene zadatke, nisu izvršili, nego su morali se povlačiti natrag u Grčku.
To je velika zasluga apostolskog. Slična je stvar i sa njegovom majskom ofanzivom. Međutim, ja u toj majskoj ofanzivi nisam učestvovao, jer ja sam već bio u Jablanici i Toplici i na Visu. Na Visu, tako da kad sam se vratio, to je već bila majska ofanziva, je bila slomljena bugarska ofanziva za vrijeme maja mjeseca. To u toku 40 dana, to je apostolski lijepo opisao, u toku 45 dana, ne znam, 42-3 bitke, sve bitke dobio. A gubitci vrlo minimalni. Ali imao i komandante. Imao je Zečara, imao je Tiću Miloševskog, imao je vojsku, treću brigadu, kosovsku brigadu, treća makedonska, to je već borci. To su već borci koji su svaki zadatak vrlo brzo izvršavali i to bez gubitaka. Jer za 45 dana dobiti 42 bitke, to je retkost. To možda uporediš sa, recimo, mašem prve proletarske brigade pored Sarajeva, izmanski marš, tako zvan. Je ostao u istoriji našeg ratovanja kao jedan veliki triumf našega za teškog manevrisanja. I ja mislim da majska ofanziva spada u te, tako je. Pa i naša onaj februarski pohod koji je također mora ostati u istoriji kao jedan primjer dobro komandovanja, vešto komandovanja, koje treba naši buduća generacija da izučavaju. Ušće 43. godina, situacija beše takva u Makedoniji, što se nije gotvehne da go održeme prvoto zasedanje na Asnom, pred da se održi второто заседание на Авлој. Меѓу тоа, тогаш во Западна Македонија немахме доволно делегати од сите краишта на Македонија, од тие причини го одложихме за друго време. Тоа одлагање дојде за пролета офанзива не зафати, една германско-бугарска офанзива и пак бехме присилени да го одложиме, иако делегатите веќе беа избрани на теренот. Летово веќе Македонија практично беше слободна, освен големите градови. Тогаш одлучихме да го одржиме заседањето и беше една дискусија каде да се одржи и кој датум да се одреди. Кога се веќе одолжи времето за одржување, тогаш се решихме да го поврземе првото заседање на Асном со Илинденското востание. И затоа во нашиот народ се говори за втор Илинден за ово заседание. Тогаш, како што рекох, Македонија практично слободна беше и подготовките беа извршени до максимум колку што можеше во тоа време да се одржи. Единствена просторија и место кај што можеше да се одржи во тоа време беше овој манастир. Можда би нашле и друго место тогаш, но овој ми беше база овде и од тие причини одлучихме тука да го одржиме. Од 126 делегата што беа избрани на теренот, пристигнаа за 2 август 116 и тие учествуваа. Овде беше преседништвото кое раководеше состането, а тамо седеа сите делегати. Се поднесува на заседањето три основна реферата во кои се изнесе целата та борба на македонскиот народ за во текот на од 41 до 44 година до одржувањето, но со одредени осврти и на поранешните негови борби за да се види континуитет на неговото одржување. Самото одржување беше еден чин извонредно свечен. Народот од целиот овој крај, од Куманово до Крива Паланка и Кратово, дојдоа да присуствуваат и сликите што ги гледате можете да дадате една мала слика за таа веселба, за тоа исчекување од страна на самиот народ. Додека ние овде заседавахме, доле гајдите свирее и зурните и народот се веселеше и чекаше
да се заврши нашето заседание. Заседанието траеше на 2 август негден от средината на денот и продолжи нокта до после полнак. После завършването на заседанието се објави еден манифест, по кој се објавува на целиот македонски народ дека е конституирана демократска Македонија како федеративна единица во нова Југославија. Врските со Врховниот штаб со оглед на просторната оддалеченост и воените услови што ги отежнуваа комуникациите. Врските беа многу тешки. Првите 2,5 години беа исклучиво куриерски, кои патува по месец, 2 и 3 месеца, некои и настрадаа на патот. Од 43-та година врските почнаа да би се развиват преко радио врските, радиограмски. Меѓутоа, една основна работа и во Македонија се действуваше, како и во сите краиша на Југославија, благодарение на воспитанието, на изградувањето, на кадровето, кои беа воспитани марксистички да единствено мислат и единствено действуват. Значи, единство на мислата и на акциите беше абсолютно присутна кај секој комуниста. За Скопје представуваше многу сложена операција. Германците, со оглед на тоа дека Скопје е една голема раскрсница, предполагахме дека ќе го држат до крај со соволно јаки снаги. И тоа се и така и реализира. Тие го држаја Скопје со сили од повешко од една дивизија, под команда на штабот на 22-та та германска дивизија. Ние планирахме на Скопје да го нападнеме од почетокот од 3 страни, но успеахме само од 2 страни да го нападнеме. 42-та и 50-та дивизија од југ, а планот беше още една дивизија да дојде од западниот дел. Меѓутоа, таму се беа задржани нашите единици, така да само една 16-та бригада од Скопска Црна Гора. 42-та дивизија која го напаѓаше Велес, на 9-ти го ослободи Велес и веднаш тргна. Така, веќе на 11-ти води борба горе на Водно и на линијата на Водно, но Лисец селото. 50 дивизија по ослободувањето на Штип, она се задржава околу Чистинето и на Овче поле известно време, така да известно закаснува во однос на 42-та дивизија, но таа продолжава по правецот стариот пат кој сега вървеше преку Црн Врх, кај што е сега телевизијата, да са репетитор, и оттамо право продолжи на по левата обала на Вардар и од исток нападна на Скопје. Прво расчисти некој работи доле, некој посади на Пчиња, потоа на Газибаба и тука каде Газибаба водеше жестоки борби. 16-та бригада напаѓа од Скопска Црна Гора и ги напаѓа касарните. Така да се создадува од југ 42-та дивизија, 50-та дивизија дојде од југ, ал де факто напаѓаше од ишна страна, така се постави до одишна страна на Скопје напаѓаше, а 16-та од северната страна. Борбите почнаа на 11-ти на линијата Матка,
водно листе селото. На 12-ти се проширија на пчинја и после на гази баба, а на 13-ти беше веќе водно очистено, освен се две-три точки. Една од тие точки што ги држа германците во улицата, сегашна улица Југословенска народна армија, аптека имаше тука. Негде нас близо за сегашната аптека, само малку подолу. Тука имаше, тука се водеа борби, беа се забарикадира во една зграда германците и се водеа борби на во касарните. Многу беше интересно самото ослободување на мостовето. Германците ги беа минирале железничката станица и сите мостови. Натре во градот се беа формирани посебни ударни групи од млади, од младинци, претежно скоевци, кои извршија напад на мостовето на тај начин што на тие што ги чува, што ги држеа мостовето и припремни, да, успеа да ги оневозможат да упалат мините и ги пресекоа жиците. Дека тоа беше електрично палење. Така да германците успеа само да минират железничката станица и тоа едно крило. Другото не успеа. Во тие борби посебно се истакна третата македонска ударна бригада, која напаѓаше озгоре од водно, право влезе веќе ноќтан према 12-ти влезе во градот и водеше улични борби се до мостовето и успева заедно со помош на ударните групи мостовете да ги заземе, а тоа значеше многу за нас тогаш тие мостове да бидат ослободени. 12-та бригада, која од 42-та дивизија, која на матка напаѓаше, таа успева да ги спречи германците да еминират матка. Тие планираа да еминират матка и да го потопат Скопје. Тоа ќе беше една нова катастрофа, што нагло да дојде една огромна количина вода. И тоа, благодарение на големата упорност на нашите борци од 12-та бригада, успеваат и тоа да го спречат. Така да можам со два збора да кажам. Борбите за Скопје беа многу сложени, трае три дена, беа извънредно упорни, скоро за секоја зграда се во центарот на градот водеа борби. И со упорността на нашите единици успева на 13-ти да биде веќе ослободено. Thank you.
Михајло Апостолски за време на војната и понеа чувствуваше обврска кон нацијата и незината историографија да остави со одветно наследство во пишан збор од Народно-ослободителната војна и револуцијата. Тој веќе 40 години интензивно и неуморно се бави со научно-истражувачка работа. До сега објавил преку 400 научни трудови, кои го представуваат како сериозен научник и еден од најплодните воени писатели и теоретичари кај нас. Ако сакаме да го прикажеме научниот опус на академикот Михајло Апостолски, пред се треба да се задржиме на неговите целокупни дела издадени од наша книга 73 година во 6 тома. Овде се во сушност дава една избор на неговото научно творештво и тоа во областа на војната историја и политичката историја. Тука се меѓу овие 6 тома нарочно карактеристични 4 монографии. Едната која се однесува на освободителната војна во Македонија, втората на февруарскиот поход, третата на пролетната офанзива и четвртата на завршните операции. Двете последни, двата последни тома, петиот и шестиот, тоа се сушност студиски анализи, статии, реферати, во кои се дава еден многу синтетички приказ на постигањето на револуцијата во Македонија, руководено од страна на Комунистичката партија на Југославија и Комунистичката партија на Македонија. Во овие студии, овие тома шесте, не е исцрпува целокупната научна активност на академикот Апостолски, затоа што он има и пред тоа и потоа давано доста и монографии нови, како што е последната монографија «Погледи врз југословенско-бугарските односи во Втората светска војна», а и има огромен број на војно-теоретски студии кои прочему донесува и заслужено звање доктор на војните науки. Мислам дека во своите студии за одбрежување е тоа што академикот Апостолски на еден многу прегледен начин врз основа на своите записи, како он вика во предговорот, а и проверување на целокупната архивска граѓа изворна, ние дочарува, така да кажам, револуцијата, ги изнесува историските процеси и револуционарите настани во текот на Народноосвободителната војна, ни ги прикажува создавањето на сите институции што револуцијата ги даде во процесот на остварувањето на правото на самоопределување на македонскиот народ. Тука се интересни неговите студии и анализи на основните така институции, како што е положбата на главниот штаб, манифестот на главниот штаб, исто така значењето на основањето на Комунистичката партија на Македонија, улогата на партијата во револуцијата и така натаму. Еден општ, така да кажам, приказ на овие целокупни дела и творешто научно на академикот Апостолски може најдобро да се дефинира ако се каже дека Михајло Апостолски на еден многу, така да кажам, синтетичен начин ја вгради целокупната револуција во историската и политичката наука. А ни ги представи оние основни остварувања која секоја револуција автентична сака им треба да ги реализира. Така да ние преко неговите целокупни дела ја имаме сушност и на еден начин историјата на НОП и револуцијата во Македонија. И тоа е огромно значење, затоа што, за жал, ние се уште не имаме историја на Народно-освободителната војна и револуција во Македонија. Така да кажам, комплетна историја, синтетична историја. Ово на еден одреден начин ја заменува таа значена потреба. Кога станува збор за генералот и академик Михајло Апостолски, посебно треба да се истакне неговото вонредно ангажирање во создавање на научни кадри од областта на историските науки во нашата република. Посебно научни работници кои се занимаваат со проучување со посебни теми од областта на Народно-ослободителната војна и револуцијата. Поголем број научни работници своите докторски и магистерски трудови ги бранат пред комисиите, во кои комисии најчесто е академикот Михајло Апостолски. Конкретно за Михајло Апостолски е карактеристично по нему својствената непосредност во контактите со луѓето, создава со поголем број научни работници, посебно со помладите,
трајно пријателство и соработка и им помага во нивната афирмација. Во тој смисол, тој несебично го пренесува своето богато искуство. Неговата љубов кон историјата, неговиот ентузијазам, инспиративно делува во нивната натамошна научна работа. Во текот на војната и понеа, Михајло Апостолски, како раководител и револуционер, извршува високи воени и општествено-политички должности. Биран е за член на Президиумот на Авној и Асном, 25 пати е пратеник на Сојузната скупштина, член на Централниот комитет на Македонија, член на Советот на Федерацијата, активен во Сојузот на Боречките организации. Многу значаен е неговиот придонес како директор на Институтот за национална историја. Покрај тоа, тој е член на Македонската академија на науките и уметностите, а беше и председател, член на Југословенската академија на науките и уметностите, како и на академиите на Србија, Словенија, Босна и Херцеговина и Косово. Свакако да е тешко говорити у неколку речи о једном богатом лику и једном izuzetno djelu general pukovnika, narodnog heroja, društveno-političkog radnika, priznatog znanstvenika, kao što je višestruki akademik Mihajlo Apostolski. Pisati istoriju naroda Makedonije sa onakvom širinom kakvu ima Apostolski i kakvu imaju i imali su najbliži saradnici, znači ima snage da se marksističkim pristupom osvijetli prošlost, naša današnjost, a da se u isto vrijeme otvaraju prostori onome sutra što dolazi u našoj zemlji. O njemu govoriti kao o naučnom radniku, a zaboraviti da je još i kao oficir, kao vojnik, bio privržen peru, strpljivom izučavanju, sistematičaru, sa njemu svojstvenom temeljitošću, može se samo u jednom najljepšem smislu govoriti, jer samo takvi ljudi mogu da stvaraju. On svoj život drugačije i ne gleda. I mislim da je kod Mihajla Apostolskoga klasičan primjer one teorije o smislu bitisanja čovjeka uopće na ovome svijetu. Čovjek se rađa da bi stvarao, a stvara da bi živio. A nije samo materijalna strana života, nego mora biti prožeta i sa duhovnim bogatstvom i ličnosti. To duhovno bogatstvo je svojstveno našem čovjeku, općenito. I svakom ko voli stvaralaštvo, mora se priznati da je u prvom redu čovjek iznad svega, a da stvaralaštvo njegovo proizlazi iz ljubavi prema čovjeku, prema sredini iz koje je nikao, u kojoj je stasao, rastao, izrastao u takvog jednog velikana naše historijske nauke, bez čijeg bi sudjelovanja naša nauka historijska bila malo šturija. I mogu sa sigurnošću reći da je svojim doprinosom obogatio našu historijsku nauku, pa i nas kao društvo u cjelini. Njemu svojstvena prisnost, kakva je bila i u toku rata i neposredno poslije oslobođenja, a posebno sada u zrelim godinama,
došla je do punog izražaja i u funkciji predsjednika Akademije nauka i umjetnosti Makedonije i kao predsjednika Savjeta Akademije Jugoslavije. Naše prijateljstvo posebno datira od dolaska druga Mihajla u Sarajevo i njegovog višegodišnjeg boravka. On je svojim plemenitim bićem, nenametljivošću, ostavio jedan dubok trag, stekao izvanredno veliki broj drugova i prijatelja koji i dan danas sa njim se vrlo rado sreću i održavaju međusobne ljudske odnose. Zato mu i s moje strane i u ime njegovih prijatelja sve najbolje želim i od srca hvala. Секоја средба со врховниот командант Тито секако е за вас незаборавна, но сепак раскажете ни една од нив. Точно сите средби со него са многу интересни, многу забавни, незаборавни, бидејќи Тито знае многу убаво да раскажува и многу убаво да ги држи луѓето во своје во контакт со себе си. Секако една од најинтересните средби за мене ќе остане првата средба со другарот Тито. Добих телеграма да треба да отидам. Се разбира, тоа е сакањето нормално да реферирам, значи првпат да се сретнам со врховниот командант. До тогаш се познававме само преко радиоврските. Од штабот ми спремија една убава жолта ташна од свинска кожа. Ја наполних со документи и заедно со политичкиот комесар Борко Темелковски тргнахме. Точно во денот кога требаше да стигнеме, во часот кога ние пристигаме во зградата, во Ужичка, Тито не сачека во холот, се поздравихме како да сме со години познати. Веднаш не воведе во својот кабинет и почна разговор. Разговорот така течеше спонтано, како што ние сега седеме и тој едно прашање ние одговараме, тој не одговара, и така објаснува некои работи, траеше полни три часа. И едно време тој рече, ај идеме да ручаме. Отидохме да ручаме, наручив кој беше дојден и другарот Кардел и Данел Лекич, и поручокот се поздравихме. Излеваме со комесарот и се прашаме. Дали ние извршихме нашата мисија? Дали ние кажахме на другарот Тито се што требеше? И почнахме да се преслишавахме. И тогаш констатирахме дека низ тој спонтан разговор, низ неговото вешто водење со разговорот, ние сме му рекле се што требеше, а да не ни додирнеме ташта, да извадеме некои документи, да потврдеме и така натаму. То прва средба е, такви беа и следните средби, но таа ќе остане во една трајна успомена. Иначе Тито во другите средби сакаше и да се нашегува малку на сметка и на своја, и на сметка на друштвото. Многу комуницираше со слугите, кога дојдеше во Сарајево, сакаше да види голем број луѓе со кои се сретнува во текот на војната. Тоа беше неговиот манир. За воените и повоените заслуги, Михајло Апостолски е добитник на бројни обштествени и научни признанија, кои, како што вели и самиот, представуваат само нов поттик и нови обврски во неговата неуморна работа.
Прогласен е за народен херој во 1953 година. Носител е на партизанска споменица 1941. И кога би се обиделе од бројните највисоки домашни странски одликувања да ги издвоиме најзначајните, тоа секако би биле Орден Партизанска звезда од прв ред, Орден Заслуги за народ од прв ред, Орден Братство и единство од прв ред, Орден за храброст, Орден Воена застава, Орден Југословенска народна армија, Орден на Републиката со златен венец, Орден на трудо со црвена застава. Од странските одликувања, Орден Суворов од Советскиот сојуз, Орден Грундевалски крст Полска, Орден за витештво Чехословачка и други. Меѓу посебните признанија и плакети се истакнуваат признанието на врховниот командант Јосип Броз Тито за самопрегорен револуционерен труд и успешно раководење со единиците на Југословенската народна армија, златна спомен плакета Авној и златна спомен плакета Асној. Од наградите да ги споменеме: Авној 4 јули, 11 октомври, 13 ноември, Митохаџи Василев Јасмин, како и голем број плакети и признанија од спортски организации и друштва. Видовме дел од вашиот богат животен, револуционерен, научен и творечки пат, вткаен во револуцијата што се уште трае. Што е тоа што ве мотивираше, што ве понесуваше, што ве водеше, што ве чинеше среќен сиве овие години? Ако би тоа могло да го кажам со еден збор, тоа е само работата. Меѓу тоа, нужно е да се објасне. Чинеше ме среќен кога почна револуцијата. И се трудех да што повеќе се одолжам кон својот народ. Тоа ме чинеше среќен. Ако го сврши револуцијата, сметах за собствен долг пак да работам сега тоа што го доживеа нашиот народ во револуцијата, да го ставам на папир, да остане на идните генерации. И мислам дека само трудот, работата, но работа не само узалудна работа, но една творечка работа, човекот го прави среќен, бидејќи остава зад себе си нешто што има трајна вредност. Зашто човечкиот живот е пролазен, но тоа што тој остави за себе си, тоа е трајно. Тоа мене ме чине среќен.